Бомбата од Втората светска војна, која случајно беше откриена во Штип, се покажа како цврст орев за македонските пиротехничари. Бомбата, се претпоставува, ја сфрлила германската авиација на 6 април 1941 година при бомбардирањето на Штип. Сакале Германците да го бомбардираат аеродромот кај Сушево, но бомбата не експлодирала. Станува збор за бомба тип СК-250, тежина 250 килограми, експлозивно полнење 160 килограми, од кои 130 тротил. Имаше реакции од сопственици на фабрики чии објекти беа во непосредна близина на бомбата. Бараа таа да се дислоцира, но поради тоа што бомбата содржела хемиски детонатори, истата не смеела да се транспортира. Утврдено дека станува збор за хемиска запалка, која е од посебен карактер и за која не се препорачува поместување на самата бомба. Значи, конкретно самите запалки не доаѓа во предвид да се истите одвртуваат или било како третираат. Надлежните одлучија бомбата да се уништи, но претходно е направен бедем кој треба ударот од експлозијата да го сведе на минимум, а со тоа и штетите да бидат сведени на минимум. Идеме со варијанта, бомбата ќе ја затрупаме, веќе ископано рупа околу 4 метра, ќе ја затрупаме со песок во првиот дел од 2 метра, а потоа на висината од тие 4 метра ќе поставиме кадрони и талпи, сето со една цел, помало да биде детонацијата, односно да се избегне голема сеизмика, односно да нема материјална штета. Во Штип пред неколку години исто така беше пронајдена на стотина метри друга авионска бомба, но таа беше транспортирана и потоа уништена.